случување и случувањата кои што беа неколку денови уназад во склоп на хуманитарниот Божиќен пазар 2026. Ви ги пренесувам дословно зборовите од Моника Ангелковска, претседател на Здружението за организирање на хуманитарниот Божиќен пазар, заедно со нејзиниот тим, кој што неуморно неколку недели, па можеби месеци претходно се подготвуваа за сето ова вака убаво да изгледа и да биде организирано. И за вечерва имаме пригодна забавна програма. Само да напоменам дека го очекуваме и присуството на епископот господинот Партени, да не почести со своето присуство и да ја збогати вечерашната прослава. А додека ние го чекаме, го започнуваме забавниот дел од програмата, но претходно упатните зборови од Здружението за Божиќен пазар. Почитувани и драги наши, денес не стоиме тука само пред маси и светилки. Стоиме пред една приказна. Приказна што започна пред 5 години, тивко и скромно, со само неколку маси на плоштадот, но со срца полни надеж. Тогаш немавме многу, но имавме нешто највредно. Вера дека добрината може да го смени и светот. Овој пат не беше лесен. Зад нас останаа непроспиени ноќи, солзи што не се видоа, задор што никогаш не се кажа наглас. Имаше искушенија, имаше и пречки, имаше и моменти кога се прашувавме дали ќе успееме. Но никогаш не се откажавме, затоа што целта беше поголема од нас самите. Жртвата што ја дадоа сите вклучени е немерлива. Време украдено од семејството, лични желби ставени настрана, срце дадено без услов. Се со една единствена мисла, да му се помогне на човекот кога му е најтешко и да се зачува човечноста во време кога таа најмногу недостасува. Од срце им благодариме на сите донатори, поддржувачи, волонтери и луѓе со отворена душа. Вие не дониравте само производи или средства, вие дониравте надеж. Посебна благодарност до нашите луѓе во организацијата од единствениот кичевски онлајн медиум, Портал МК, за долгогодишното учество во една многу битна гранка како медиумски покровител заедно со Радио Акорд. Исто така симнуваме капа до секој член, секој волонтер, секоја рака што работеше и секое срце што веруваше. Оваа организација растеше и опстојуваше благодарение на заедништвото, но и на силното и одговорно лидерство. Со лидерство, визија и голема пожртвуваност, претседателката на Здружението и лидер на организацијата Моника Ангелковска, заедно со својот тим, ја носеше оваа мисија со достоинство, вера и човечност, дури и тогаш кога беше најтешко. Зашто ова не е дело на поединец, туку плод на заедничка љубов и посветеност. Веруваме дека ништо од ова не е случајно. И сето тоа не можеше да се замисли без огромната помош тогаш, а и сега, на сестринството од манастирот Света Богородица Пречиста, па со главна иницијатива и поддршка на старецот, епископот Антанијски господин Партени од Бигорскиот манастир. Прераснавме во една традиција која ќе се памети. Со Божја помош, со Негова волја, чекориме по овој пат. Бог не учи на љубов, на сплотеност, на милосрдие. Не учи дека најголемата сила е во подадената рака и во отвореното срце. Вечерва заедно го одбележуваме Христовото раѓање, раѓањето на љубовта, на светлината, на надежта. Нека ова што го правиме биде наша молитва без зборови. Нека биде доказ дека кога сме заедно, можеме да бидеме чудо на некого. Да продолжиме да даруваме, да продолжиме да веруваме, да продолжиме да сакаме. Од срце ви благодариме. Ве замолувам со еден аплауз да ги поздравиме Здружението за организирање на Божичниот хуманитарен пазар. За самиот почеток ќе ја поканам тука на сцената, како што впрочем беше најавено, Јована Богдановска да ве почести со 20-минутно свое присуство тука меѓу вас, а веднаш потоа Future Band продолжува со забавниот дел. Во очекување на присуството на епископот господин Партени, ја продолжуваме вечерашната програма. Останете заедно со нас и покрај ладното време, загрејте се со некој топол пијалок, почестете се со вкусна скара и секако набавете си нешто од рачните изработки кои што се нудат тука неколку денови уназад, па и денеска. Останете во пријатно празнично расположение, одиме со Јована Богдановска.